Не сакате да видите прилично проблематични легализации на десетици згради во Чаир, направени во времето на вашиот коалициски партнер Изет Меджити. Не, не, тоа се направени во времето кога ДУИ имала мнозинство во советот. Кој си ти да мислиш, да не мислиш, бе, човече, ова не е случај кој што ти го решаваш, не ти е надлежност ова. Ти да го коментираш. Не е во твојот делокруг на работа ова. Тоа е приказка за јавно обвинителство и суд. Ама како вие се брцате таму кај што не ви е место? Мислам, како вие тоа сакате? Вие тие обвинители, судии, ние истрагата ова. Не е твоја надлежност. Не си ти тој кој што кажува кои девијантни појави има, да, може тебе ти се чинат девијантни, може не се. Може има девијантни појави, ти ги гледаш, ама не знаеш дека се девијантни. Едноставно по ова прашање ти не се прашуваш. Туку, единствено нешто што можеш ти да го направиш во оваа позиција, не е да цениш дали некој девијантно се однесува во минатото или има криминал зад него. Туку, ако си достоен на ветувањата кои што си ги давал во предизборието, ќе кажеш следно: штом има сомнеж за првиот вицепремиер во владата, јас ќе го разрешам се до моментот додека истрагата не заврши. Кога ќе заврши, ако нема врска, ќе го вратам назад. По однос на тоа само можеш да се прашаш и само по однос на тоа можеш да постапиш. Се друго е работа на обвинителството.